Туран Чолак, човекот кој 30 години живеел со судбината да го нарекуваат човекот без лице страшило, ја раскажа приказната колку се променил неговиот живот по трансплантацијата на лице од починат човек. Родителите на починатото 20-годишно момче решиле да ги донираат сите органи на нивниот син кој се самоубил. Чолак на конференцијата за новинари во Истанбул за важноста на донирањето на органи и трансплантација ја раскажа судбината пред сите нас. Чолак лицето го изгубил кога имал 3 години, паднал во печка и останал без лице. Сите се плашеа од мене, ме викаа чудовиште, немав никакво детство. По операцијата имам нов живот, семејство. Му благодарам на тимот доктори и семејството кое дозволија да се земе лицето од нивниот син. Тој имал 4 операции. Од трема, тој не памети како заминал во болницата на трансплантација. Интервенцијата траела со часови. Докторите пред тешка задача како целосно уништеното лице и со тешко деформираните очи да дојдат до успех. Дел од тимот на доктори кои ја направили успешната трансплантација е докторот Фатих Мулту од болницата Агденис Универзитет од Анталија. Успехот донел големи резултати. Се зголемила довербата за донирање на органи од кадаверик. Во нашата болница има успешна трансплантација направено на вагина, на раце. Најголем успех има во црн дроп и бубрези. По операцијата Чолак добил ново лице, но ја запознал и љубовта на неговиот живот во истата болница. Таа имала трансплантација на црн дроп. Животот на Чолак во Турција продолжил. Во Турција минатата година се направени скоро 3.500 успешни трансплантации на бубрег. 30% се од мртов човек. Македонија беше дел од учесниците на конференцијата организирана од страна на Интернационалната мрежа за трансплантација во Истанбул.